12 основни и 8 средни училишта беа наградени со вредностни ваучери за најуспешни истражувачки проекти во рамки на јавниот повик предизвик за млади истражувачи. Доделените вредностни ваучери во висина од 4 милиони денари се обезбедени од владата преку Фондот за иновации и технолошки развој. Наградите ги доделија премиерот Зоран Заев, директорот на Фондот Јован Деспотовски и министерот за образование и наука Арбор Адеми. Директорот на Фондот истакна дека меѓу наградените има проекти за изработка на хидрофонична градина, систем за детекција на гасови во воздухот во работни простори, стаклена градина и дрон. 98 училишта ги помина нашите најголеми и најоптимистички очекувања. Зборувавме за 20, 25, 30, определивме 1,5 милион денари за награден фонд, добивме 100 проекти, тоа е на вистина за поздравување и успехот наш е заеднички. Премиерот Заев во своето обраќање рече дека креативното размислување кај децата и младите во образовниот процес е основа за развој на иновативноста. Министерот Адеми истакна дека знаењето и иновациите го придвижуваат светот напред. Мотивираните млади луѓе се градителите на стабилна и економски перспективна иднина на секоја земја. Такви млади луѓе и се потребни секако и на нашата Македонија. Во вас, драги ученици, млади истражувачи, го препознавам тој креативен потенцијал што ја е потребен на нашата Македонија. Денешниот настан, пак велам, е потврда за нашата намера за потикнување, особено за тие млади лица да создават нови идеи, да ги поддржуваме во нивната реализација. Јавниот повик беше отворен од 31 ноември минатата година до 15 февруари годинава, а беа пријавени 98 училишта со 100 проекти. Директорот на фондот најави дека во септември и октомври ќе биде отворен нов повик за млади истражувачи.